Ритамот од крајот на месец март продолжува и во април, практично играте натпревар на секои два-три дена, а измеѓу тие натпревари се патувањата. Татран Прешов е ужасно тешко патување, а и противникот забележуваме дека ја подигнува формата. Точно така како што споменавте, овај тешки период, има доста утакмици, густ е распоредот, има доста патувања, па ево како што почнавме да играме и во Купот на Македонија и Македонското првенство, се подготвуваме, знаеме каква екипа е Татран Прешов, играат одлично, јас мислам дека со било каков состав да одиме, дека ќе извојуваме победа и ќе се бориме да го надминиме овај тешки период во кој сврзавме три порази и да се издигнеме на повисоко ниво и да ја фатиме позитивната серија со победи. Од натпреварот во Битола пред три-четири недели, Татран врза серија на победи, триумфираше и во Шабац, се вклучи во битката за подобра позиција во СЕХА лигата. Со сигурност треба да се очекува подобро издание на словачкиот првак. Да, секако, ние очекуваме дека ќе се спремат исто, ќе не анализираат и дека играат на домашен терен и дека ќе ни се спротистават, тоа е 100%. Не смееме да потфрлиме во никој случај и се надевам на победа.